Почитувани, додека Македонски железници немаат пари да им ја исплатат заслужената плата на вработените, оваа владина институција под надлежност на Министерството за транспорт и врски на Сугарески врши набавка на алкохолни пијалоци над 24.000 евра. Внимавајте, 24.000 евра за алкохолни пијалоци платени со државни пари, во исто време кога вработените мака мачат за да добијат плата. Нема пари за пензии, нема пари за плати во Колска и за други загубари. Нема пари за субвенции, но има пари за алкохолни пијалоци. Јавноста заслужува одговори од Сугарески и од владата предводена од Заев, зошто има пари за алкохолни пијалоци, а нема за субвенции, нема за пензии, за нови патишта, за нови проекти. Зошто за Сугарески и за Заев приоритет се алкохолните пијалоци набавени со државни пари, а не стопираната изградба на автопатот Кичево-Охрид, експресниот пат Градско-Прилеп и заглавениот автопат, кој речиси беше пред ставање на употреба, Демир Капија-Смоквица? ВМРО-ДПМНЕ бара веднаш да се поништи оваа набавка и парите да се пренасочат кон реализација на проекти за граѓаните. На претстојните локални избори, кои ќе се одржат на 15 октомври, граѓаните за оваа работа ќе го казнат СДС. Граѓаните ќе кажат не на расипникот Зоран Заев и Горан Сугарески. Граѓаните повеќе не сакаат да се трошат нивните пари на луксузирање на поединци од владата на СДС. Ви благодарам.